Штипскиот универзитет Гоце Делчев ќе ја изработува стратегијата за развој на туризмот на скопската населба Гази Баба. На овој начин туристите кои го посетуваат Скопје ќе имаат можност да се запознаат со богатата туристичка понуда и карактеристичните локалитети со кои располага оваа општина. Ова за студентите претставува можност своето теоретско знаење да го преточат и практично. Кој се вклучува во конкретна активност, тоа е изработка на стратегијата за туризам на општина Гази Баба, темелен документ во делот на промоцијата на оваа општина, темелен документ во привлекувањето на странски гости, на она што значи развој на општината, она што значи подобро за граѓаните на таа општина. Јас се надевам дека градоначалникот ќе искористи оваа прекрасна можност за соработка со универзитетот, која е обострана, односно е заемна во секој случај, не е само иницијатива наша или нивна, него заемна во делот на промоцијата на знаењето, во промоцијата она што значи универзитет отворен од секој тип за сите граѓани, независно од тоа од која општина би дошле од Република Македонија. Изработката на студијата за туризам е само еден од низата проекти кои ќе се реализираат во заемна соработка со општина Гази Баба и Универзитетот Гоце Делчев. Верувам дека во иднина ќе реализираме проекти во заеднички интерес, заедно со студентите, во делот на иновациите, можноста за поддршка на бизнисите, голем број на проекти што верувам дека во иднина ќе бидат, како што напоменав, во интерес на жителите на општина Гази Баба, на студентите кои што студираат на овој универзитет и со тоа ќе покажеме и ќе дадеме пример дека само со заеднички активности можеме да работиме на реализирање на проекти со заеднички интерес. За таа цел, Универзитетот Гоце Делчев потпиша меморандум за соработка со општина Гази Баба, каде се лоцирани повеќе факултети на Штипскиот универзитет, меѓу кои Факултетот за туризам.